часом да се останам бизнес. Почнал студии на економскиот факултет во Скопје, продолжил на Фунтис Универзитетот во Холандија, магистрирал на Шефилд, се вратил во Македонија, знаењето да го преточи во бизнис. Димитар Јаневски е само дел од низата амбициозни студенти кои покрај ставот дека се задоволни од стекнатите знаења на македонските универзитети, амбицијата за нови истражувања, за иновативни методи во предавањата, да се открие тајната на богатиот фонд литература од сите времиња, имплементацијата на теоријата во пракса, ги води на престижните универзитети во свет. Генерално на нашите универзитети, каде што материалот е обемен, студентите се фокусираат да запамнат што повеќе пракса и цртички и детали. Во Холандија ми беше едно големо освежување, бидејќи се сведуваше на продукт, на проекти и на практична примена на знаењето. Харвард, Стенфорд, Кембридж, Оксфорд, Јейл. Ова е само дел од престижните универзитети на кои нобеловци, научници и реномирани бизнисмени ги споделуваат знаењата и искуствата. Но поради скапите студии и престој и за неуспешните се само сон. Голем број македонци со државна стипендија или самофинансирање завршуваат и на Шефилд. Практично ти го доловуваат реалниот живот преку практични примери и кейс стадис. Затоа што те подготвуваат онака како што треба ти да се соочиш утре во животот. Пристапот на предавањата, на комуникацијата со професорите и со достапноста на знаењето. Јас имав многу често случаи каде што со професорите дискутирав некоја проблематика која што на работа ја имам и како да го применам тоа што го учиме во тој случај. Образованието е најважно, но контактите и знаењата стекнати меѓу врвни професори, научници, меѓу искусни бизнисмени и колеги со визија на патот низ кариерата даваат сила и моќ, но и храброст да создаваш под мотото секому да му биде убава, вели овој млад човек. На крајот го прашавме. Дипломираше во странство, магистрираше исто така и се врати дома. Со каква амбиција? Знаењето кое што сум го научил, сакав да го применам тука. Едноставно, убаво ми е дома, се чувствувам како во своја земја, како домакин. Во странска земја си странец. И според мене тој така ќе остане.